Во последните 24 часа се направени 464 тестирања, а регистрирани се само 37 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 20, Куманово 3, Штип 1, Тетово 3, Струга 2, Велес 1, Охрид и Гостивар 2, Крива Паланка 1 и Кочани 2 нови случаи. Починати се 4 лица во текот на изминатото денонокие, пациент од Виница на 57 години, двајца пациенти од Охрид 77 и 57 години и еден од Струга на 74 години. Денес Институтот за јавно здравје регистрира 131 оздравен пациент. До сега во земјата се направени вкупно 166356 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 15827. Бројката на оздравени пациенти е 13315, на починати 652, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 1860.